Оваа година судбоносното да во живописниот галичник ќе го кажат Тања Лепчевска и Златко Димовски. Тие се главните протагонисти на 45-тото издание на автентичната манифестација која претставува спој на традицијата и културата. Илјадници посетители од земјава и странство ќе бидат сведоци на над 30 оригинални обичаи и ритуали со традиционални народни носии, песни и ора, автентични во својата убавина и културна вредност. И пред да бев со Тања, имам и знам за галичката свадба, од кога што со неа веќе ги научив и сите обичаи, традиции. Сум била горда, сега сум горда и ќе бидам секогаш горда и чест ми е што оваа година јас сум галичката невеста. Горди сме што Галичка свадба од Ню Йорк Таймс и National Geographic беше прогласена за најтрадиционален свадбен фестивал во Европа. Само уште една причина да продолжиме да го негуваме македонското културно богатство и да биде негов промотор во целиот свет, вели Александар Костиќ од организацијата. Галичката свадба всушност е една претстава која се случува под отворено небо на повеќе локации низ Галичник и во околината на Галичник. Владата на Република Македонија во континуитет ја поддржува манифестацијата Галичка свадба, затоа што Галичката свадба како манифестација од година во година добива на квалитет. Галичката свадба ќе се одржи од 13 до 15 јули. В сабота ќе го постави свадбарското знаме и ќе се изведе символичниот чин на фрлање три пушки од куќата на зетот. Венчавката на младенците ќе се одржи в недела во храмот Свети Апостол Петар и Павле, а свеченоста ќе заврши со чинот на испраќање на тапанџиите и зурладжиите.